Општина Виница со работката со збратимената општина Орхангазија продлабочува и со надминување на јазичните бариери. Со подршка на градоначалниците Емил Дончев и Исмаил Тартар, Виница е првата општина во источниот регион во која се организираат курсеви по турски јазик. Основното училиште Славчо Стојменски како моделно училиште во кое неодамна стартуваше проектот за интегрирано образование е базата за изучување на турскиот јазик со единствениот дипломиран професор Шена Јадемова. Се одржува два пати неделно, понеделник и четврток, во две групи. Ке трае околу 4 месеци. Целта на турскиот курс е изучување на основата на турскиот јазик. Првите посетители ги има од сите бранши, но најмногу наставници и вработени од училиштето. Апсолутно што со задоволство сакам да комуницирам. Не, воопшто не е тежок. Сакам да идам во Турција. Пошто ги гледаме сите филмови тамо, па сакам и ја да видам дел од таа прошетка. За градоначалникот Дончев, подржувач на овој проект, изучувањето на турскиот јазик е и во насока на подобрување на економската координација со турските општини. Општина Виница веќе неколку години соработува со повеќе општини од Република Турција, посебно со збратимената општина Орхангази, и така да бидејќи овие односи се повеќе се интензивираат и на економски план, одлучивме општина Виница да организира еден курс на турски јазик, каде што нашите сограѓани, почнувајќи од ученици, функционери до бизнисмени, да го изучуваат турскиот јазик, така да можеме да бидеме во подобра координација и комуникација со нашите пријатели од Турција. Исто така, пред некое време во Виница почна да функционира проектот интеграција на децата ученици од турска и македонска националност во основното училиште Гоце Делчев преку Нансен диалог центарот од Скопје и норвешката амбасада, и ова фактички ќе биде едно продолжение на овој проект, така да со изучувањето на турскиот јазик во нашата општина, како што реков, ќе подобриме пред се економската комуникација и координација со турските општини. Инаку во општина Виница со последниот попис се евидентирани 272 жители од турска националност, од кои 28 се ученици.